Ние денеска сме расположени да зборуваме со сите наши соработници, со сите гости кои што некогаш поминали низ студиото на Универзитетското радио, и во тој контекст имаме гостин повторно во отвореното студио, Илија Кикиритков е заедно со мене. Здраво, Иле. Здраво, Дијана. На тоа морам да кажам среќен роденден, шести роденден. Да сте живи, здрави и долговечни. Е, благодариме, ние тоа се надевам дека ќе соработуваме уште многу. Па и ние така си се надеваме дека без нашите соработници на дворешни радиото не би било тоа што е денес. Твојата емисија има голем белек и голем печат во Универзитетското радио Live Cover. 3 години е заедно со Универзитетското радио и оваа година некако ја прогресиравме, па ја направивме и радио и телевизиска емисија. Значи емисијата од нејзиниот почеток па се до сега еволуира, можам да кажам. Започна некаде на крајот од 2013 година, ми се чини дека тоа беше месец октомври. Сосема случајно бев гостин, ми се чини, во роденденска емисија, пред 3 години, така беше. И идејата беше заедничка и моја и на некој од соработниците во УГД. Еве, зошто не направиш музичка емисија во која што во живо ќе се свири, ќе се пее, ќе продефилираат различни музичари, различни групи. Ми се види дека е одлична идејата. Започнавме најпрво онака, ајде да кажем, аматерски. Не знаевме како ќе биде. Меѓутоа после првите неколку емисии тоа беше супер и продолживме понатаму. Најпрво првата сезона, морам да кажам дека наскоро ќе започне, за неколку недели ќе започне третата сезона од Live Cover. Најпрво започнавме во студиото на УГД, во радиото. Така, значи беше само акустика, доваѓа бендови кои што свират претежно гитара, ударачки инструменти. Меѓутоа, во втората сезона се префрливме на големата сцена во мултимедијалниот центар УГД и веќе се ангажирани повеќе луѓе, повеќе средства, и мислам дека оваа сега трета сезона која што следува ќе биде и најдобра до сега. Па така како што преговараме, сега за сега би требало да биде една убава сезона пред нас, и се надевам дека оние планови кои што ги планираме ќе ги оствариме. Да не откриваме премногу на слушателите се уште. Прво да ги реализираме плановите, а потоа да ги поканиме нашите слушатели да видат што всушност ние подготвуваме. Кажи ми, за целокупната техничка реализација на емисијата ти си задолжен, од гости, од инструменти, од сето тоа. Дали тоа е напорно? Дали бара многу труд и време? Емисијата се одржува, значи, еднаш во неделата. Иако е само еднаш и трае, може би, 40 минути, 50 минути, може би и час. Од 40 минути до час трае емисијата. Меѓутоа, самата подготовка за емисијата трае многу. Од договорањето на гостите, кои не се од Штип, повеќето се од други градови, кои имат своји обрски, до, може би, и најтешкиот дел, тоа е техничкиот дел, односно делот со разноразни кабли, миксети, микрофони, инструменти и така натаму. Таму губиме најмногу време, ми се чини, во подготовката на тој дел и секако реализацијата на самата емисија во која што учествуваат и ги од Универзитетското радио и од една телевизија уште. Дали во однос на оваа техничка изработка и во однос на жанрот, изборот на музиката, третирате само одредена тема или сте по-екстравертни во тој поглед? Второто. Значи, кога почнав да ја правам оваа емисија, си реков да не третираме само, еве, да речеме, пошто луѓето кои што има различни стилови на музика и си реков подобро би било да ги опфатам сите стилови на музика, да не се чувствуваат дискриминирани останатите музичари. Така. И така во втората сезона премиерно, кога во првата епизода од втората сезона беа гости джезери, значи беше тоа джез квартет, потоа имаше рок бенд, потоа имаше еден ансамбл од Охрид кој што свират староградска музика, меѓутоа со народни инструменти, меѓутоа модерни рефрени. Имаше гости кои што свират само акустична гитара и така натаму. Имаше човек кој што гостин од Турција,
специјален гостин од Турција, кој што свири гитара, меѓутоа тоа го работи на еден специфичен процесор, кој што ги снима звуците и потоа ги репродуцира, и тоа беше навистина интересна емисија. И так, турбофолк немаше? Немаше, сега за сега нема турбофолк. Во третата сезона, може би, да се расположат луѓето. Во секој случај, Иле, јас ти благодарам на гостувањето во нашето роденденско издание на програмата од Отвореното студио на Универзитетското радио. И ке те поканам, е така, и плюс ке те поканам вечер да ни дојдеш на роденденската журка во Пијано бар од 20:30. Со сигурност доаѓам.